Et après les élections, to stanova na големите политички партии, нели да се договорат за начинот на организирањето на изборите, но исто така и да се договорат за поуспешна борба против корупцијата, поеднакво судство кое што нели поуспешно ќе се справува со корупцијата. Знам дека е тоа долг пат, но ние сме на ваша страна да ви помогнеме во тоа. Знаете дека постои тој процес на ревизија на Европската Унија и нели доколку се дадат позитивни точки до месец мај и од ваша и од наша страна, мислам дека ќе успееме да добиеме добри вести.